Да, така е, точно. Ова е девета година како Мотор Куклешки. Со своите пријатели, значи, организираме, да кажеме, Дедо Мраз на мотор. Да, носиме, значи, подароци и пакетчиња на децата од Дневниот центар за посебни потреби, од пред 18 години. Значи, сѐ што им треба, прашуваме во текот на годината. Најчесто тие сакаат, значи, да зборат само по мотори, со мотори. Трошиме малце, ама што можеме, значи, да одвоиме од нашиот џеп, покрај тоа што им носиме пакетчиња, носиме неопходни работи за хигиена, ќе им помогне во престој, значи, во Дневниот центар. Па, ќе кажам, 20-тина членови се тука, 20-тина членови, што беа спречени, ајде да кажам, работа, се здравство, не може да беа, сите нас, значи, 20 членови, членови од други мотоклуби кои што гледате, од Србија, значи, да не дружат сега, ќе поздравам, значи, 6 мотоклуб Скопје, мотоклуб Вепар од Скопје, просто нека, пошто сега, така да направам. Значи, така ќе упатам апел, значи, до сите кумановци кои што може, значи, да одвојат од својот џеп, да помогнат на овие дечиња тука во Дневниот центар, бидејќи стварно им е потребна во Дневниот центар, тука и секој кој што може да одвои, да помогне.